Со секое ново работно место што се отвора во странскиот инвеститор, се отвора и можност за создавање на ново работно место во домашна фирма, како и за учество во синџирот на набавки на странскиот инвеститор. Странските инвестиции исто така ја зголемуваат искористеността на потенцијалот на македонската индустрија. Тоа значи дека странските инвеститори всушност набавуваат суровини од домашните фирми, со тоа што локалните фирми стануваат поангажирани од страна на странските инвеститори, а тоа им помага за понатамошен развој.